Во Македонија денеска облачно со повремени врнежи од дожд и ветровито, засилен ветер и северосападен ветер, температурите до 21 степен. Од вторник стабилизација на времето. Нашата држава ќе биде под влијание на висок воздушен притисок, кој ќе услови стабилно време, без врнежи од дожд и пораст на температурите. Во вторник ќе биде претежно сончево со локална облачност и ветровито. Ќе дува умерен северен и северосападен ветер, а во западните предели ќе дува умерен североисточен ветер. Ветерот ќе достигне брзина и до 30 км на час. Изголемување на температурите до 26 степени. В среда ќе биде сончево и топло и температура до 28. В четврток ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и топло. Ќе дува засилен јужен и југоисточен ветер, а во западните предели ќе дува умерен југозападен ветер. В петок ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и топло. Во Македонија во деновите од викендот ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. А Британската метеоролошка служба предупреди дека летот од 2013 ќе биде едно од најжешките во последните веки половина. Се прогнозира дека температурите ќе бидат повисоки од оние измерени во 2003-та, за кои се смета дека биле највисоки во последните 150 години. Летово ќе има топлотни бранови суши, а во јуни, јули и август температурите ќе бидат екстремно високи.